Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Без присуство на верници црквите и храмовите низ Македонија, но и ширум светот, како никогаш досега служеа великденски литургии. Богослужби за Великден имаше во сите православни цркви и истите се емитуваа директно на телевизија. Овој Великден православните верници го прославија дома, наместо овде во црквите. И тоа поради пандемијата која буквално го опустоши светот, па и Македонија. На Велика Сабота во храмовите можеа да се забележат само свештени лица, но и ние медиумите. За свештениците овој Великден бил необичен, но дури и чуден без верници. Се надеваа дека ова е прва, но и последна година во ваква атмосфера да се празнува најголемиот христијански празник. Оваа година ќе ни биде празна затоа што ги немаме верниците околу нас и тоа ќе ни недостасува. Така верувам дека во наредните години сликата ќе биде пак полни храмови, секако што треба. Дај Боже, да не се случи ова никој подпоки. Се разбира дека чувството е сосема друго. Радоста е голема кога сме сите заедно. Кога сите заедно празнуваме, но верниците тоа ден оваа година ќе го треба да го направат од своите домови. Нека се молат заедно. Молитвата ќе стигне до секој дом, верувам. Да, до Господа секој пат ќе стигне. И од нивните усти до Бога што се вика. Со свеќи во рацете, по терасите, но и во дворовите, годинава судбина било најголемиот христијански празник Великден да се дочека дома на место в црква. Црквите осамнаа празни, без верници, само со свештеници, кои сепак чинот на вртење околу црква го направија три пати. Пандемијата ги испразни верските храмови и секаде ни светот, каде во вонредна состојба се одвиваше прославата на Великден, и тоа во период кога речиси 4,5 милиарди луѓе живеат под различни видови на рестрикцији.